Општина Кисела Вода денеска слави 61 години од основањето, а како низата настани кои го одбележуваат овој датум е отварањето на новата градинка Ѓурѓица во населба Пинтија. На отварањето на градинката присуствуваше премиерот Емил Димитриев, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и градоначалникот на општина Кисела Вода Билјана Беличанец Алексиќ. Станува збор за целосно нов објект, кој што има јасли за деца до 2 години, како и три занимални за деца од 2 до 6 години. Значи, за само 3 години во општина Кисела Вода се пуштени во употреба три нови градинки, значи, претходно во Црничи и во Припор, што говори за една квалитетна посветеност на општината во сегментот на проширување на сместувачките капацитета за малите дечиња. Објектот е на површина од 420 метри квадратни и има капацитет за 80 до 100 деца. Инвестицијата е на општина Кисела Вода, со поддршка на Министерството за труд и социјална политика во делот на ентериерното уредување. Пред два дена беше пуштен новиот дом на култура. Паралелно со тоа се работи на училиштето Невена Ѓорѓиева Дуња и заедно со овој објект, само за овие три проекти во општина Кисела Вода имаме вложување околу 2,3 милиони евра, што говори за посветеноста и на владата и на општината за градење на нови капацитети во оваа општина. Објектот е изграден за само една година и станува збор за една од најубавите детски градинки во Македонија. За оваа година ова е шеста градинка по ред која што заедно со единиците на локалната самоуправа ја отвараме како Министерство за труд и социјална политика. Ние учествуваме најчесто со опремување на новите објекти. До крајот на годината очекувам да се отворат вкупно околу 12-сетина детски градинки. Во изминативе неколку години се изградени 49 детски градинки, а трендот за градење на нови сместувачки капацитети за најмладите ќе продолжи во иднина, со цел да се задоволат потребите на граѓаните.